Колега Ибраимовски Самка, многу сум среќен што го оправдавте мојот говор овде. Ви благодарам. Едно. Второ, нашиот потпретседател што кажал за Скопје 2014, тоа само покажува каква демократија има во нашата партија. Значи, неговото мислење е едно, а мојата духовна вредност како актер и како професионален уметник е друго. Не можеме да го споредиме. Трето, контрадикторни велите дека сме биле. Не можеме да бидеме контрадикторни. Напротив, имаме широка лепеза на демократија во самата партија. ДДВ велите 1 евро дека било или повеќе било. Ах, колега Самка, кого го лажеме? Кого го лажеме, колега Самка? Народот нема да му завршат работа 1 евро. Многу повеќе ќе му заврши. И последно, велите, за што беше овде? Крадете, не знам што сум запишал кај, не знам што сум запишал овде. А, не враќате назад да не потсетите дека сме краделе. Па не треба, зашто денес не враќате назад? Па нели вие беше заробена оваа држава? Нели ја одробивте? Нели овие трет ребаланс или трет буџет за скоро време ќе биде? Зашто не потсетувате? Имаме нели СЈО? Или СЈО веќе стана рекет 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, па сега за тоа зборувате, за крадете? Јас не сакам за тоа да ви зборувам, но што да правам, ме влечете за јазик. Таа истата жена која ја најдовме за да се грижи за крадењето, таа излезе дека краде. Колку и да сакате да го криете, колку и да сакате политички обратно да го свртите. Колега Самка, Ви благодарам. И многу други работи знам, ама не е добро да зборувам. А популизмот и вас, ќе ви одржам еднаш една лекција овде на сите вие Ви благодарам. за популизам.